Уништен пат, водовод, блокирани домови се последиците од излевањето на реката во Мала Речица, чие ниво утринава веќе се намалува. Мештаните ги санираат последиците, ги расчистуваат наносите од земја, кал и камења кои ги донесе водата. Велат дека реката после секој пороен дожд се излева, затоа што коритото не е регулирано соодветно. Овде, освен корито, речна корита што се тие, друго не спаси, не помага ништо. Овој целите џабе работа. Само направи работа без потреба и еве до кај дојде. До ова дережа. Но што после секој пороен дожд, вака? Ништо, секој пат мало врнежи дожд и ово цевоите се затвара. Дел од жителите на Мала Речица немаат ниту вода за пиење, откако надојдените води им ги уништија водоводните цевки. Да се направи тоа каналот, највише тоа потребно требаше. Иначе ја патот немам, тоа куќа мојата тука. И затоа више кај да пројдемо ние? Инаку во општина Јагуновце сѐ уште нивите пливаат под вода поради излевањето на Вардар. Поројните дождови предизвика и одрони на патот кон Ново Село, а појава на свлечиште има и над село Жировница.